Балканскиот проект Рико Супер Скулс денес во Штип имаше финална презентација, бидејќи единствениот претставник од државата во него е Средното медицинско училиште. Целта е да се промовира интеркултурализмот во образовниот систем и учениците да можат да ја подигнат свеста не само меѓу младите, туку и на пошироко ниво за создавање на здрави животни заедници. Што се случуваше денес? Денес на завршниот настан изработивме сапуни од профилот на фармацевтски техничари, мериме крвен притисок и шеќер, делиме здрава храна со таа цел, а по завршување на хуманитарната акција собраните средства ќе се донираат на децата со посебни потреби. Улога во проектот има и општина Штип. Општината како партнер и како поддршка, секојдневна и целокупна поддршка, особено да ги поддржува ваквите настани кои што ги надминуваат нашите државни, општински и државни граници, бидејќи нашето училиште, нашето медицинско училиште е партнер заедно со уште шест други останати училишта од регионот. Што проектот значи за учесниците ученици? За мене ова пред се е едно големо искуство и одлично искуство, затоа што успеав да стекнам нови пријателства и да ги размениме нашите знаења со учениците од Србија. За мене е ово велика прилика. Ова за мене е голема можност, како што реков, не само да се стекнам со нови знаења и нови пријателства, но ова е и еден начин како можам да бидам поблиску со граѓаните кои се од други градови. Граѓани денес ја користеа можноста да ги проверат основните здравствени параметри. Е, супер е, супер. Кам секогаш да има тоа проверка да си направиме. Добро е. Што велат резултатите, добро ли? Па, кога сме сталожени, добро е, кога сме нервозни, покачено е. Треба ли понатаму да има вакво? Да, да. Секогаш би требало да има, оти секој не може да си дозволи да отиде на лекар и така да, тоа е одлично. Си ми жива и здрава. Проектот Рико Супер Скулс е балкански и во него се вклучени шест училишта од шест балкански земји, а целта е промовирање и создавање на здрави животни заедници.